Парк шумата Газибаба е единствената заштитена урбена шума во Македонија. Таму се сретнавме со професорот на Шумарскиот факултет во Скопје, Кирил Сотировски. Тој смета дека шумите не го добиваат заслуженото внимание од државата и дека на шумарството се гледа како на ресурс од кој може брзо и лесно да се спечели. Професорот вели дека според научните студии, потребите од огревно дрво на годишно ниво се од 500.000 до 1 милион кубни метри, кои јавното претпријатие Македонски шуми и приватните сопственици на шуми не можат да ги обезбедат законски. Веќе имаме етаблирано групи кои што некои милуваат да ги наречат бизнис. Нелегален бизнис, кој што луѓето милуваат да ги наречат тие групи мафија, шумска мафија или дрвна мафија, веројатно најмалку 500.000 кубни метри се на некој начин набавени незаконски. 500.000 кубни метри по 50-ина евра, еве да идеме и пониско, е веќе 25 милиони евра на годишно ниво. Тоа е, пресметајте, 20 години самостојност, испаѓа колку? Скоро 2 милиарди евра. И оттаму, значи, има, се раѓаат голем број амбиции за користење на тоа и за компромитирање на сите сектори, сите спони во шумарството, па и во државата.